Јас сум Марија Джонс од Левица, сум член на нашиот президиум, кој што нема 11. Така да делиме обврски. Јас повеќе би сакала да беа тука некои од нашите правници или политиколози, меѓутоа, зашто никој не сме професионални политичари, имаат или работни обврски или се во кучен притвор. Затоа што ние сме, како да кажам, партија нова, не знам дали сме најнова тука, создадени, потикнати, затоа што оваа криза и овие протести траат од лани, долго трае ова, и јас сум само еден обичен, сакав да кажам, политизиран граѓан. Другото што сакав да ви го кажам е дека во куќен притвор ни се одредени членови и член на президиумот поради кршење на Народната канцеларија на председателот. Ево, да го земеме цело време, ќе го тераме на тој аспект, нели, лично. Но сакам да ве подсетам дека таа беше искршена од како полицијата се повлече од таму. Од кога реши дека веројатно не е доволно отидоа кај Министерството за правда. Значи, немаше судир со силите на јавниот ред и безбедност, туку беше оставено луѓето да се издуваат и сега, нели, ке си одговарат кој како за тоа. Тоа ме доведува до нешто што избегнав да го кажам и лани, кога бев поканета да зборувам на 17. мај на тој големиот протест. Се задржав на она што ме натера да станам исполитизиран граѓанин, за кое што кога ќе дојдат услови за тие фери демократски избори, би сакала да се залагам за подобри услови на работењето, за работничке права, социјална правда, бесплатно и квалитетно образование, здравство и така натаму. Меѓутоа, далеку сме уште од тоа. И секој можеме овдека не има доста, нели, разни партии со различни, еве да речем, идеолошки провениенци, покриваме разни етницитети во Македонија, ако не ги гледам никој од цери или било кој. А како што забележувате во овој форум, недостасуваат, знаете кој партии, не знам зашто сметаат, дали сметаат дека организаторот не е доволно добар, иако организаторот овде во нивната изјава слободно си кажува дека и покрај тоа кој ги финансира, самостојно одлучуваат, се надевам и ние сите тука, или затоа што можеби ние не сме им ниво, не знам. Многу поинтересно ке беше да бевме сите тука. Вака сега, како што рече господинот Кекеновски, како збориме малку у ветар, можда. Не се. Значи, тоа што не го кажав тогаш, беше дека зборови кои што најчесто се слуша и тогаш и денес по улиците на Скопје се слобода, демократија и владење на правото. Слобода можеме вака и онака сите да се сваќаме и демократијата. Ние сме повеќе по партиципативна, некоја партија се повеќе по представничка. Меѓутоа, за владење на правото, за да владее, мораме да се договориме сите. И затоа сметам дека прв чекор во ова разрешување на кризата, која што еве со тоа специјално јавно обвинителство го покрена со пржина, дајте да видиме еднаш владење на правото. Ние сме еве директно засегнати, да речеме, од некаква си селективна правда. Некој може да одговара, некој не мора. Ако се договориме сите за едно одредено владење на правото и секој да си одговара, меѓутоа за тоа треба независна судска власт, тоа го има во учебници. По дефиниција, што е демократија? Ви треба устав кој што им гарантира на сите луѓе јавни и приватни права и независно судство. И толку. Сега за сега од мене.